Деновите велат на истражувачите, писателите и воопшто на луѓето кои својата интелектуална мисла ја делат несебично со јавноста, се премногу куси за да можете да бидете присутни на секаде. Илјадници часови минавте во истражување на јазикот македонскиот древен вековит. Вие имате посветено, значи, голем дел од својот живот на истражувањето и докажувањето дека македонскиот јазик всушност не потекнува од никого, туку сите јазици потекнуваат од него. Илјадници испишани страници на македонски јазик, создадени од македонка со длабоки корени, книги за Александар, Филип, Пердика, Аристотел и многу други. Време и живот дадени за Македонија. Моите почитувани, господја Ангелина Маркус и господин Васил Илјов, добро вечер. Рековме дека вечерва ќе говориме на повеќе теми, јас во најавата кажав дека деновиве сме преокупирани со сите оние работи кои што го тиштат македонецот, негација на неговиот идентитет, на постоењето на државата, на јазикот, на говорот и сето тоа зачинето нели со уште пострашни работи кои што ни се случија изминатиот период во нашата држава, матичната држава на македонците од целиот свет, Република Македонија. Добивме нели и некое писмо од амбасадата на Република Грција во Македонија, од амбасадорката Пападополу, каде што не опоменува дека ние се служиме многу со национализам и со шовинизам. Се согласувате ли вие дека сиот овој ваш труд кој што го вложувате децении наназад е всушност оценет како шовинистички и националистички? Повелете, господин Илјов, ајде вие. Што се однесува до поширокиот свет или до светот на световите, ние имаме голем број пријатели. Нормално има и по некој непријател. Во соседството, ние соседите не можеме да ги избираме. Тие, некои вика од Господ, биле дадени. Јас викам со поделбата на Македонија. Се доведовме во ситуација Македонија само да граничи со македонски територии, македонците да граничат со своји браќа и сестри, македонци и македонки, а да бидеме поделени најмалку 2000 и повеќе од 2300 години, почнувајќи некаде од 168-67 година пред наша ера, како прва поделба што ја направиле римјаните, па не поделиле на 4 македонски републики, па нашите археолози милуваат да кажуваат наводно 4 меридија, на грчки мерида значи дел, делови. Меѓутоа, науката знае дека тие биле 4 македонски републики заради тоа што римјаните тврдели дека наводно ние сме имале царство, не сме знаеле што е демократија и дошле овде кај окупирале територијата и да ни покажат во Филипи што значи демократија, па ето останавме нели, од 168-67 година пред наша ера до ден денес поделени, разделени, да не смееме едни со други да комуницираме, да се гледаме и сега тие што не делеле, што не понижувале, што не ограбувале, што не покорувале, тие што ги создавале така наречените балкански војни, денес не обвинуваат нас во некој си иредентизам, во некој национализам, во некој шовенизам, а ден денес сака да ни го негираат името, да не негираат нас како народ, како нација, да ја негираат етничката територија на Македонија и честопати некои вика колку е голема Македонија, демек наводно ние сме сега една толку мала, мала државичка, нели? Меѓутоа јас викам кога ќе се срушат границите, тоа ќе се види колку е голема Македонија. Во врска со ова тематика, ете имав можност околу 60-70 разни колумни во своје време да објавам во Нова Македонија. Баш предизвикан од таквиот однос, значи овој однос не е од сега. Македонците имат проблем со дел од асимилираното население македонско, почнувајќи некаде од Тројанската војна, па наваму, значи овој проблем так не е од вчера, не е од некни, трае најмалку околу 3000 години. Ако во предбиблиската Македонија се обидувале нас да не презентират како некои варвари, а фактички ние создадовме најголемата цивилизација на светот, ние го создадовме писмото, ги описменивме сите во светот и сега тие што се описменети, тие што направиле држави на наша територија, денес се јавуваат како најголеми негатори на Македонија, а Македонија своето име
го има најмалку од 75.000 години пред наша ера, значи во континуитет. Македонија, како име, постои најмалку 77.000 години. Ако ние знаеме дека македонскиот јазик, македонската писменост, македонската азбука трае најмалку од 100.000 години пред наша ера, што значи во континуитет имаме македонска цивилизација со палеолитски континуитет најмалку 102.012 години, ако ги имаме и сите они што се во новата ера. Самото име Македонија и производот од тоа, да речеме придавката македонски, тие се кај нас регистрирани. Кај ниједен народ нема артефакти со кои што можат они да докажат колку се стари. Ние, еве да речеме, и придавката македонски ја имаме најмалку со 7.000 години во континуитет. И сега тие кои создале држава и писменост, некои нели, ете, во соседство слават 100 години државност. Нашата државност и нашата етничка припадност и етничкиот континуитет трае најмалку од создавањето на името. А рековме, тоа е регистрирано на артефакти со старост најмалку од 75.000 години пред наша ера или во континуитет 77.000 години. Имајќи ги предвид сите овие истражувања, јас нема сега да ги образлагам содржините на моите написи кои биле во Нова Македонија, меѓутоа ќе кажам само, ќе ги прочитам само на словите. Македонија била и ќе биде само Македонија. Никој во светот не преговара за името и за идентитетот. Стоп за антимакедонската грчка инквизиција. Доста се понижувања за Македонија и македонците. Македонија и западноевропскиот феномен на уништување. Овдека имав напишано едно за победата кај Херонеја како прв македонски илинден. Значи, нашата историја е поврзана со македонскиот идентитет и има оставено длабоки траги во нашата цивилизација и во светската цивилизација. Без македонската цивилизација, без македонци и македонска култура, македонска писменост, македонски јазик, светската цивилизација ќе остане празна со илјадници и милиони страници. Само ние можеме да ги пополниме со новите истражувачки работи во кои што секако учествува и професорката Ангелина Маркус. Така. А, значи, ова би можело вака во една рамка да се стави и да биде пораката одговор на писмото на Пападопулос. Професор Маркус, вие особено задирате во оние сегменти кои што најмногу ги болат грците. Тие велат дека и Перси, и Филип, и Александар се грци, дека им ја присвојуваме историјата. Не бре, нигде не велат дека Филип е нивни. Ни еден грк не се крстева со Филип. Ми викаат наши кои се патувале по море секаде, вика, името Филип меѓу грци не постои. Како ќе постои? Па тој ги ликвидира за секојаш. Во историјата беа град државичка, јас нема, ја претопија. Е, сега, сите околу наоколу се прават македонци, колку може да грабнат и не знам што. Меѓу тоа, Македонија, кога зборува за себе, за својата историја, за својата држава, за својот народ, за својата уметност, за царството. Една, имаме ние пописната таа листа на владетелите на македонската држава, преку 60 наследни, кои што ги повторуваат имената како и ден денеска во Македонија. Детето се крштава на дедото, внукот, така. Синот го крштава внукот и на така. Таткото, името не пов... и така. Се повторува. Зато ние во македонската историја, во листата на царевите, а ни една земја на светот, ни една држава нема толкова долга листа на владетели како што е македонската, па Пердика, први Пердика, втори, па Филип, први, втори, пети, па Александар, први, а пред тоа секако и други. Зборуваме за тие што биле седнати на престолот македонски во македонската држава, али тие имале браќа, роднини, братучери, кои што исто така имаат
царско потекло, али од, да речиме, од седумте деца на Филип, само Александар седнува на престолот. Од повеќе Аминта, најиако пред него и Пердика и Александар Тори беа на престолот пократко. Филип е тој кој што ја покаже царската лоза во целиот свој сјај. Ако ние зборуваме за тоа царство, ако ние зборуваме за тие постигнувања, како може тоа да биде шовинизам? Ние изнесуваме, зборуваме и кажуваме со едни материјални докази кои што се потврдуваат во археологијата, во историјата, кои што се повторуваат насекаде околу нас. И во тој смисол, јас како почнав со пишување 25-6 книги, така. И во сите нив сакам да објаснам колку е обесправена македонската нација, македонскиот народ, македонската држава, како од неја све се превзема и се продолжува, се прави како нивно, а не ни дозволуваат. Не било дозволено македонците ништо да знаат за своето минато. Е па затоа јас започнав со македонските древни вредности, каде што тргнувам од Илијада и од Исеја, од Хомера, кој што битот, што го опишува, што го раскажува на организацијата, на производството, сите кои ќе речат каква Македонија, тоа е измислена нација. Како може да биде измислена нација кога имала толку совршена организација, не само државна, производно, ако можела македонската држава да обезбеди 40.000 војници облечени, сите да имаат облека, да имаат копја, да имаат штитови, да имаат храна, да имаат торба за резерва, кога патуваат да градат патишта, да се поврзуваат, да се вежбаат, да го пренесуваат знањето, да се школуваат, тие школи, лицеумот, гимназиумот, симпозиумот, сите тие школи до ден денеска во светот како имена се превземени, се остануваат и денеска зборуваат, например, за Болонски универзитет, многу помлад од Охридскиот, каде што нашите просветители ја дали јазбуката, ја превеле, ја доставиле на секаде, кај сите тие сродни народи на север, и Библијата, и Евангелијата, и писменоста со еден збор, продолжило тоа описменување за кое што Васил Илјов кажува колку долго и колку старо. Тоа постоело и постои се уште. Што се однесува за... Не може да биде национализам театар до театар, со еднаква градба во вид на сонце, кој ќе се видат скалите како се, како полуги изгрет на сонцето, како има патеки од едно до друго место, како зраците на 16 кракото сонце. Па тоа не е измислено, па тоа не е ни совинизам, ни национализам, ништо. Грците, онака како што пропаѓаат, за сламка се фаќаат, а не гледат дека тонат понатаму. Абе, кај се тие 500 и не знам милиарди, што им направија? Абе, една милиарда така на поклон да добиела Македонија, па не требаше ништо, ни да работи, ќе си живеја убаво и раскосно. А тие ќе го упропастат целиот европски свет, со начин на кој што тоа го прават. И Македонија можеше да зема кредити, да се задолжува и не знам што. Меѓутоа, нашите политичари многу умно постапија. 300 милиони е капацитетот. Ни еден динар повеќе, ни едно евро повеќе. Зашто? Ако се земи повеќе, тоа не може да се плати, па ќе се земи кредит да се отплатја, па после ќе се земи кредит да се отплатјат каматите. Каматите ќе го изедат стопанството и тоа ќе биде конечно пропаѓање. Грција сега, кога тони и цела Европа ја повлекува, ете ја Шпанија, ете ја Португалија, ете ја Италија, сите тие Ирска и одат по нејзиниот пат, тие се свикнати
Не сами да работат, како што тоа од секогаш го правеле македонците. Имале свое производство, своја технологија за правење на орадија, за оружје, за садови, за уметнички дела и сето тоа што македонците го правали и го оставале за себе. Тоа е на некој начин сигурност на обстанокот, а не може долгот со долг да се правда и да се зголемува овие, да позаимуваат, па да го наплатуваат, па да го зголемуваат и на тоа да живеат, на тоа нема иднина. Иднината е собственото раководство, само пари зад кој што стои труд, работа, за пари зад кој што стои образование, стручност, тие пари може да бидат продуктивни, тие пари важат останалото, се това е обичен и дека се плодат обично да тие пари. Господин Илјов, се согласувате ли со професор Маркус дека за Македонија зборува многу жестоко и тоа за античкиот период, бидејќи таа истражува најмногу во тој период заради филозофијата, заради нејзиниот позив. Вие дали се согласувате со сето ова што го кажува професор Маркус? Гледа, јас со ова проблематика се позанимавав малку поодамна. 1992 година објавив еден филитон под општ наслов «Нови сознанија за Александар III Македонски», кај што по моји раце поминале некаде околу 850 библиографски единици, околу 2-2,5 години го припремав тој филитон. На крај дојдов до сознание дека треба фактички да се обрати внимание само на изворите, како што е Аријан, Плутарх, Калистен, Псевдокалистен, Диодор и така натаму, да не ги редим сите, 5-6 извори, а се друго е интерпретација и то лоша интерпретација од илјадници автори, кои фактички направиле најголеми фалсификати во историјата, приграбувајќи македонската историја и култура, и сега нас не обвинуваат, оние што ништо не знаат за античката историја на Македонија, дека наводно ние правиме некоја си антиквизација овде, дека ние не смееме да ги користиме тие елементи во урбанизмот, во архитектурата и така натаму. Кога го објавував овој филтон, имаше доста реакции. Тоа што луѓето кои се наоѓале во политичкиот врв, па вклучувајќи го тука и покојниот председател Григоров, имаше усмена забрана дадено да не се споменува името на Александар Македонски, а камо ли да се пишува некој филтон или нешто да се пишува за древна македонската историја. Јас само на словите ќе ги прочитам. Ова е во 22 продолжение, некаде почна во август и дел од септември, траеше нека там до 15 септември 92 година, значи војната против светската сила Персија, македонската победа Каис, освојувањето на Феникија и на Египет, Александрија, македонска хламида, овие наслови фактички произлегуваат од содржината на изворите што јас тогаш ги користев, битката кај Гавгамела, тоа се неколку три овака големи битки, иако имам посебен напис за големите битки на древните македонци, секој се чувствувал македонец, Александар Македонски, се чувствувал македонец заради тоа што потеклото негово и цела таа династија, да не се чувствувале они македонци, немаше нивното презиме династичко да биде македонски. А тоа македонски најмалку датира од пир македонски, за кој што не само презимето и името, туку воопшто цел тој артефакт е датиран од прочуената Марија Гимбутас, која се занимавала со преисториската култура на светот, а посебно и во македонскиот, на македонскиот полуостров, и она го датира тоа декаде со 5000 години, што значи од пир македонски до денес имаме најмалку 7000 години, и цела таа династија од Александар I, нели они викат Филхелин, а фактички го вика Херодот македонецот. Па ќе дојде Архелај I македонски, па го имаме Филип Македонски, го имаме Александар Македонски, го имаме Филип V Македонски, го имаме Персеј I Македонски. Значи, тоа е династичко презиме и затоа не смее сега споменикот
да го викаме ние во центарот на Скопје, војна конј. Прво, тоа не е македонски израз. Војна конј на македонски се вика конјаник. Так. Ама конјаник може да биде било кој. А ове е Александар Македонски и тоа е големо понижување за царот Македонски кој направил едно огромно царство 3,8 милиони квадратни километри. Так. Ако некој не сака да го спомене името, односно придавката да ја спомене Македонски, која му била презиме, тогаш воопшто нека не се изразува за таа проблематика. Нека остави тие што се занимават, што ја проучуваат да, историјата на македонскиот народ, да си го кажат своето име без страв, дека некому тоа дали ќе му се допадне или нема да му се допадне. Исто тоа се случи со аеродромот. Прво, рековме дека ќе биде аеродромот Александар Македонски, па после тоа не важи, па ќе биде Александар Велики. Александар Велики, он никош не се викал. Па во Грција Александар Велики, всушност, он е Александр Разумегас. Тоа намерно се македонски, дали македонски само кај нас. Па тоа намерно се прави, за да не се спомене династичкото презиме. А династичкото презиме говори дека тој бил предсе цар на Македонија, на македонците и во, тоа иде во континуитет. Најмалку со неолитски континуитет презимето, рековме, од Зетот Пир Македонски, од тој период на зетување, кога немало ни кралеви, ни цареви, а имало зетови, и тие зетови знаеле дека припаѓаат на големата територија на великата мајка, Македонија, нели, или на великата Зета Македонија, и како припадници на Зета Македонија, они си го добиле презимето Македонски, и затоа тој е регистриран во таа глинена плочка од Градешница, рековме со старост најмалку 5000 години пред наша ера, што значи во континуитет, најмалку со палеолитски, меѓутоа, со неолитски, меѓутоа, со истражувањето што се направени во палеолитот, знаеме дека цела Европа, првото име на Европа било Зета Македонија. Првото име на Африка и на Азија било Зета Македонија. Тоа го регистрирале нашите древни македонци на амајли, на глинени плочки, на керамички плочки, на камени плочки. Тоа го имат на разни артефакти, на облутоци. Значи, секаде, кај што бил тврд материјалот и знаеле дека тој материјал ќе истрае со илјадници години, ни ја испратиле таа порака и затоа денес е страмота и е недопусливо да се преговара за идентитетот, за јазикот, за името, нели, за националноста. Уште посрамот е да му се одзема правото на еден човек да се чувствува онака како што е, нели, да се чувствува како македонец, бидејќи професор Маркус има написано и книга. Да, македонците не може да има пари, нели, како може пари да има човека да нема држава. Сега, што се за парите, што се тие? Тие се непобитен факт. Тие се таква една реалност, тие се историја. Ништо да не постоело, ниту копјата, ниту фалангата, да немало траги како што сакаат да нема, ниту името, све. Парите не можат да ги фалсификуваат, дека парата важи само во оригинал. Што се фалсификува, таа се отврла. На парите, на сите македонски пари, кои што ги има најмалку околу 2800 години, на секоја пара има име на царот. Потоа има лик на царот. Порано тоа биле боговите, биле други символи, али Александар е првиот човек во светот кој што својот лик го стави на парата. Так. На парите има символи. Самата пара е сонце. Во вид на круг. Так. На парите околу наоколу има точки, тоа се сонца, сателити, звезди. Космосот е тука во прашање, просторот и постоењето на македонците. Кој може да го оспори? На парите имаме запишано покрај името на царот, печатницата, градот, дали е Пела, дали е Амфипол, дали е Стоби, дали е... Во сите градови постоеле такви печатници кои што? Тоа е сигурност
особено Филип, кој што направи еден платен удар. Тој рече, може да се печатат пари, да се леат пари, да се пуштат во промет само таја држава која што има цар и династија. А освен Македонија во тоа време, во 4. век пред нашата ера, немало царство што може да кова пари. Па затоа, се што е внесено во најмалечката пара, баснословни добива цени во нумизматиката по некој 16-18 илјади до 50 илјади фунти едно париче, и тоа не од злато, од сребро, од обична бронза на која што има забележано букви, име, цареви. Со тоа ќе ги видиме сите символи низ кои што поминувале македонските династии, почнувајќи од митологијата Аполон на парите, Зевс на парите, цареви на парите, мислам богини, богови, музи, Дионис на парите, Дион на парите, исто така, внесени се сите доминантни животни, конјот, тука е внесен орелот, тука се внесени јарецот, јарецот, така и се пишува, тоа е Арес, тоа е богот на војните. Ја знаеме легендата која што пишува за Пердика, кој што го собрал сонцето кога биле главени за работа и си заминале тројцата браќа. Али тоа е направено на начин на кој што сонцето се гледа колку е тесно поврзано со секојдневниот живот, со правењето на лебот, со зрењето на житото. Најпосле и самите обсерватори ни покажуваат колку македонците се занимавале со наука, со астрономијата, со космосот, проучувајќи го него, можеле да ги решат проблемите на самата земја на која што се родиле, живееле, се бореле и оставиле трајни, неизбришиви траги. Што се однесува за парите, на нив ние можеме да ја видиме и минатото и днината, зашто се што на македонските цареви во династиите, ај нека кажат некоја династија, грците, ако сакаат да се равнат со нас, или сите околу, наоколу и европски држави, од кога нивни пари почнале да се печатат? Нема постари и нема посодржајни пари од македонските пари, тие масовно се крадат и неисцрпни се. Еден див копач пред две години покажа 3000 примероци на пари. Еден човек, колку содржини, колку тука податоци постоат за македонската историја, македонскиот човек, кој што може да ги прави. Али парите, статерите, златните на Филип, на Александар, на Пердика, од Пердика сребрените се незаменливи, толку се релефни, толку се убави. Денеска ниту златните маски, ниту било кој од предметите, медаљоните, ниту парите македонски, нашата сегашна технологија и светска не може да ги направат. И најпоследен многу битен доказ, нашите научници се обидоа да кажат дали е точно тоа што некои од државите околу нас се зборуваат. Ма каков Александар, тој отишол да го пљачка персиското злато. Златото од кое што е прав, од кое што се сите пари правени, посебно анализите со специјални методи и во Лондон, и во Париз, покажаја дека сите македонски пари направени се од рудите во Кратово и Злетово. Рудници кои што и сега цели планини не се гибнати, а камоли, во времето која тоа се најдувало како електрон, природен елемент помеѓу злато и сребро на површините од кое што можело да се направи не само тој паричен фонд со кој што се диктирала размената, се ступало богатството и можело во мала количина златото
Нерѓо суа не се губи, не ја губи вредноста, во мали количини има голема вредност. Секој ќе земи грст злато во рака и може да купи цел град, да купи цела земја, да купи цела држава. Македонците тоа не го правеле, го употребувале во накитите. Погледнете во требениште, што све ќе се види, па во стоби, па во Хераклеја, па во Стипера, па погледнете ги од македонските сировини, какви мермери, од прилеп направени се сите статуи и ќе ми кажат дека грчки биле. Од каде на каде на грците таков квалитетен мермер, како што е македонскиот, кој што денеска тој мермер го има од Јапан до Канада преку цела Европа, сите шејци, сите цареви, сите председатели сакат да имат палата со македонскиот мермер и ги имаат и не крадат, како се останало, не само науката, не само историјата, името. И сега едно време почна во Македонија да се бунат. Да ни се врати придевката македонски, зашто не се спомнува во извештат. Јас викам, не ни треба придевката, ни треба именката. Нека ни е вратат Македонија и со тоа ќе биде вратено се. Така. Се изненадија луѓето, вика, ама и тоа треба. Тоа е споредно, главното е Македонија. Так. Како земја, како народ, како држава, како име, како историја, како уметност, како творештво, како наука. Секаде каде што ние ќе направиме било каков обид да разјасниме нешто низ историјата, ние ќе наидиме на македонско творештво, македонско толкување. Тоа се македонците. Так. Од секогаш Александар Македонски ја го поставува негде летото минатата година. Јас имав можност да бе сретнам во тие многу луѓе, многу бројни луѓе кои што беанели токму на площадот Македонија при поставувањето на споменикот. Ти го замолам колегата Перо Бошковски да го пушти кусиот прилог поточно искажувањето на професор Ангелија на Маркус дента кога се поставуваше споменикот на Александар. Денеска е голем ден за сите македонци, не само тука, площадот е препон, не се поминува, половина од сите присутни се со фотоапарати, со камери во рацете, го сликаат овој момент да се овековечи, како подсетува на моментот кога Александар со фалангата тргна на исток до крајот на светот. Еве го конјаникот во центарот на Скопје. И сметам дека сега, двака вратен, сите очи на светот ќе бидат свртени тука. Али не само за Александар, денеска, во утринските часови, во Битола, дигнат е поставен на штитот во центарот на площадот на Битола Филип II, таткото на Александар. И сега треба да продолжат сите честувања и треба да продолжат сите споменици што се почнати. И мислам дека целиот напор на кочење на гласањето на тоа беше да се прекрати тоа. За среќа, победата е ова, победата е на Александар и тој грд збор што го противниците, колумнистите и останалите платеници го воведува како антиквизација, треба да се збрише и да остави само Македонија со своите кралеви, со својата историја, со своите уметнички творби, каква што и ова е. Мене личен впечаток ми направи уште првиот ден кога почнам да се настојавува. Јас бев посматрав. Интересно е тоа што таа способност, таа сигурност, таа безбедност на целиот тој процес, доведувањето, дизелките, големината 25 метра, ги надвишува сите околни сгради и како да е во небото самиот Александар. Да се постигне на таја тежина, на таја големина на споменикот, ја сметам извонредна способност на македонците што се учија и тоа ми го дадоја да се гордееме, да го гледаме. И мислам дека од денеска натаму секој ден сите туристи ќе се слеваат тука во Македонија како безбедна земја на Македонија кое што си го вратува, си го поврати минатото и посигурно ќе се користи.
Ете, инспиративно говорење на професор Ангелина Маркус, се подсетивме малку, нели, за изминатото лето, дента кога беше поставен споменикот на Александар Македонски, на вистина имаше многу луѓе. Господин Илјов, ви навираат ли спомените за тој ден? А јас тој ден бев на площадот, очекував да се постават двата споменици. Предлогот за да се постави таму споменик на Александар Македонски го имав дадено уште некаде 1990 година. Сдруженијето Антички Македонци некаде 96-та, мислам, година службено се обративме до собрање на град Скопје за да може тој процес кој беше поттикнат некаде од 90-та година да може постепено да се регулира со тоа што имаше добиено веќе маркица, па требаше да се во деталниот урбанистички план сето тоа да се разработи, за да може потоа да се донесат сите одлуки и да помине цел тој процес на усвојување. И бев среќен што после 21 година скоро успеав да го видам Александар Македонски како се поставува точно на таа локација што ја имав одредено, меѓу оние 4 локации во централното градско подрачје. Ја имав среќата после 40 и нешто години, да речеме, во истиот ден да го видам поставувањето на споменикот на Јустиниан I. Кога почнав да пишувам за Јустиниан и за Јустинијана Прима или Јустинијана Прва, имав доста големи непријатности, како од историчарите на уметноста, од археолозите, па и од многу наши колеги. И меѓу, може би, редките, ако не и единствена позитивна рецензија што е дадена воопшто за сите овие градби што се градат во централното градско подрачје е моја, и таа е објавена во списанието Порта 3, кај што многу, ајде би рекол, така наречени наши професори на архитектонски факултет имале негативен став. Наводно јас сум роварел во Сдруженијето на архитекти и така натаму, нели? А фактички јас реков дека ова е последната шанса сите иновации што нашите древни архитекти, македонци, ги имаат направено во областа на урбанизмот и архитектурата, нели, како македонизам, да влези низ широка врата во современата македонска архитектура. Кога тоа го кажав, ги имав предвид сите иновации што се направени при изградбата на тие 70 градови Александрии во периодот на Александар Македонски. Значи, почнувајќи некаде од неговата 16-та година, кога го основал првиот град Александрија, тоа е ден денес Александрополис, наводно Александрпол или градот на Александар, што се наоѓа во тогашна, да речеме, Тракија, сега е во Егиска, нели, Македонија. Потоа, во периодот по смртта на Александар Македонски, наследниците, посебно во Селевкиското царство, значи Селевк I и неговиот син Антиох I, имат изградено уште 110 други градови, кај што ги ставале имињата, кои ги взимале од македонската почва, дали Пела, дали Европ, родното место на Селевк I, нивните имиња, Селевкиди, Антиохи, меѓутоа и Александри, значи го продолжили тој континуитет, па имињата на нивните сопруги, на нивните керки и така натаму. Цел тој македонизам, кој во континуитет трае најмалку од палеолитот, значи од 75.000 години пред наша ера, бидејќи тогаш е дешифрирано, тогаш е направена Амајлијата, на која што може да се дешифрира на два начина, името Македонија и од десно кон лево, и од лево кон десно, да. Што значи се работи за кодирање на името Македонија, кое е направено со геометриски систем на пишување, а
нашите деца денес учат дека наводно геометријата е од периодот на Евклид и така натам. Mm-hmm. Значи, ние сме знаели за триаголници, за правоаголни, за рамнокраки, за полигонални форми, за призми, призми и така натаму. Нели? Најмалку 75.000 години пред наша ера, затоа што врши конкретна идентификација името Македонија, а според мене името Македонија не значи ништо друго, туку земја на великата богиња Ма. Значи, земја на Ма, майката. Тоа е мајката Ма. Значи, тоа од сите тие територии на три континенти, како што е Европа, Азија и Африка, некои милува да кажа дека наводно тоа царство на Ма исчезнало во Тихиот океан. Не. Тоа царство, не можеме да го кажеме царство, току викаме големата територија на великата зета Македонија била од Атлантскиот океан до Тихиот океан и горе од северните заледени мориња, па се долу до Индискиот океан. Тоа, како репери, го докажуваат артефактите кои се пронајдени. Во Јужна Африка, на пештерата Бломбос, тоа е 180 мили од Кейптаун или 240 километри. Подоцна, според артефактите кои се направени и се датират од страна на научници, на научни центри во светот, пронајдени се артефакти со 17.800 или 18.000 години во денешна Франција, во Мас де Азил и околината на Мас де Азил, тоа е на подножјето на Пиринеите. Пиринеи, Пирин, се тоа се македонски имиња, со е македонска етимологија. Потоа рековме за глинената плочка од Градешница со придавката македонски на името и презимето Пир Македонски, која е пронајдена во Градешница и така натаму. Значи, ние за таа велика зета Македонија имаме доволно податоци, како што имаме исто така со извори кои се антимакедонски настроени, почнувајќи некаде, да кажеме, со 200-300 години по смрта на Александар Македонски, па до ден денешен. Меѓутоа, големината на таа македонска цивилизација не може да се сокрие, не може да се поништи, не може да се уништи. Зошто? Зато што името Македонија е најстарото име што воопшто го памти човештвото. И секој што ќе се врзи за името Македонија ќе може да се ги најди корените. Сите тие произлегуваат и како ген на македонскиот полуостров се живее најмалку 2.400.000 години. Во пештерата Црвени стени, која се наоѓа на Халкидикс, тоа значи во Ејска Македонија, на потесната етничка територија на Македонија, која е поделена со Букурештанскиот договор 1913 година, еве, до година ќе правиме 100 години, и редно е, нешто дека ке... редно е да ни ги вратат тие територии, да се срушат границите и Македонија да си се обедини, не бараме ние уништување на другите народи и народности кои живеат на територијата на Македонија, меѓутоа за тие 100 години би требало и репарации да ни платат, затоа што ја користеле нашата територија, ја уништувале дел од нашата култура, имало сите војни што се случувале на македонскиот полуостров намерно беа темпирани да се случат на територијата на Македонија за да настане геноцид, невиден геноцид е создаден врз македонскиот народ и тој геноцид на различни начини продолжува и до ден денес. Кога тие работи ги кажувам, мене веќе ми станува јасно зошто Александар Македонски се грижел за Македонија и за проширување на името на царството Македонија до крајот на светот. Он не одел да ги пороби народите, он одел да ги ослободи народите од персискиот јарем. И ние фактички во неговата, во обликот на македонското царство со 3,8 милиони квадратни километри, а тоа ќе рече од Јадранското море, па се до Индија и се до денешен Узбекистан,
најдалечната Александрија Есхата е буквално на 130 или 135 километри јужно од денешен Ташкент во, во Узбекистан, кај што и Самарканд, тогашната Мараканда и така натаму се изградени од времето на Александар, и во Самарканд, ако ојте, јас го посетив, имав можност да живеам 11 години во Советскиот сојуз, и конкретно во Узбекистан, сум учел средно училиште 24 километри од Ташкент, во градот Јангиул, ги посетив тие места. Едно е да ги видите и да го видите чувството, кој ќе кажете, што сте вие, чудно вие през името, не сте вие Илјојевич или... Јас ќе кажев ние Илјович и така натаму, нели, да. Таткво име, јас ќе кажев Васил Илјо, вика таткво име Илјо, през името Илјов, ама вие не сте ни руси, ни украинец, ни белорусин, не, викам, јас сум македонец. Кој ќе го слушнели името македонец, асоциацијата идела со Александар Македонски. Овде кај јас имам, нели, во тој фелитон што го печатев 1992 година, на едно од продолженијата, конкретно на осмото продолжение, насловот стоеше «Светот го освојувам за македонците». Јас тоа не го измислев, јас тоа го зедов од изворот, од Плутарх, кај што он вика кај Хирканија пред елитните македонски корпуси од 20.000 пешадија и 3.000 конјаница, Александар свечено изјавил: «Јас светот го освојувам за македонците». Ако тие македонци биле наводно некои хелени или сега викат наводно тракийците, ние во Македонија ги наоѓаме тракийските символи, па тракийците произлегле од македонците, а не македонците од тракийците. Пелазгите произлегле од македонците, а не македонците од пелазгите. И така натаму, и лирите, лелезите. Па нели во институтот Игенеа во Швајцарија се докажа дека всушност македонците имаат најмногу, најголем процент на античка, да, античка. Значи, он, со кое право не... според изворите, во таа смисла освојувач, он не бил во буквална смисла освојувач, он бил градител, он бил истражувач, он сакал да стигне до крајот на светот. Во тоа време, во сите тие походи до крајот на светот, он вршел огромна научно-истражувачка работа. Он носел со себе околу, според едни податоци, околу 1500, според други податоци, околу 1700 научници. Замислете да правите вие картографија во тоа време. Планинари носел. Носел луѓе кои можеле да ги истражат моринијата, реките, да се истражи фауната, да се истражи, нели, цел тој животински свет, за да се види која таа постои, која разлика постои. Нели. Он бил воин и творец. Меѓутоа, во тоа спроведување на таа филозофија на синкретизмот, он одел кон обединување на народите, на културите, на боговите, на јазиците, за да се создаде не една асимилација, туку сближување, не уништување на народите, на културите, на цивилизациите, туку сближување. Ако имаме Бог на Сонцето, па ќе најдеме едно заедничко име за Богот на Сонцето, али тоа не значи дека треба другите да исчезнат. Сите форми на управување кои денес се познати во правните системи на Европа и во светот, ние ги наоѓаме во одредени форми во раководењето што го имаше поставено македонскиот цар Александар III Македонски, а исто така и сите, конкретно да речеме еден исто така голем генијалец, како што беше Селев, кој исто така направил едно големо царство од околу 4 милиони квадратни километри со преку 30 милиони жители. Замислете, во втори век пред наша ера, македонците имале дипломатски односи со Индија, имале дипломатски односи со Кина. Денес тие работи ние ги добиваме благодарејќи на истражувачките работи што ги прават, или на документите кои се уште ги имат и индиците, и кинесите. И ние треба да сме благодарни за интересот што се покажува во светот и во сите тие републики некогашни,
од Советскиот сојуз, а сега самостојни држави, кај што барајки ги своите корени, они фактички почнуваат да ги пласираат или да ги обелоденуваат за поширокиот свет, да ги обелоденуваат сите овие драгоцени податоци кои зборуваат за македонизмот, за македонските царства во Индија, за македонските царства кои не се уништување или поделба на великото или светското македонско царство, туку наследниците кои имале различни идеи на владење, сакале тие да се ги спроведат тие идеи. И они барале начини, методи, за да не дојди до уништување на царството, туку до еден континуитет, а да се спроведе една преобразба на светот. Тоа што сега се обидува со многу сомнителни методи да го прави Европската Унија и посебно НАТО, а видовме какви се војни, какви уништувања се претрпени во Ирак, во арапскиот свет, па и овде кака нам што ни била наметната војната 2001 година, ако некој мисли дека тоа може да се заборави, тоа длабоко се лаже. Македонскиот народ може би е трпелив народ, али секојаш ги памти и благодарејки на тоа ние имаме една меморија, колективна меморија, имаме индивидуална и колективна. Индивидуална тоа што ние пишуваме, нели, собираме податоци и така натаму. Дека, нели, треба да се има меморија за да може да се напише, да се создава, да се твори. Значи, тоа што е тогаш создадена, јас тогаш го нареков нова ера за историјата на човештвото. Ерата на македонизмот. Значи, таа историска ера на македонизмот, затоа што ние имаме палеолитска револуција, македонска револуција, значи имаме палеолитска ера на македонизмот, имаме неолитска ера на македонизмот, имаме праисториска и историска ера. Ова е великата историска ера на македонизмот. Ние немаме потреба од тие вулгарности кои овдека ни се сервираат, дека наводно правиме некои антиквизации и ги расипуваме односите со соседите. Соседите прават антиквизација за себе си, затоа што они не можат, не сите, али некои од нив, не можат да се најдат во период кога ние гледавме да го обединиме светот. Како сега би било ние да се жалиме што цела Европа, наводно, викат, ние се ја правиме барок, рококо, овакво, така, накви. За новите, нели новиот проект. Не, јас реков, ние имаме право сите иновации што ги направиле нашите македонски архитекти, урбанисти, големите градоградители, сите тие големи градови што се изградени, значи околу 180 градови, вие да изградите некаде за 30-40 години и од овдека да однесете околу 2 милиони луѓе, врвните интелектуалци, архитекти, мајстори, учители, сите тие школи, па индиците доаѓале учеле во нашите училишта, кинезите доаѓале учеле во наши училишта, и дури ако земете да видите кинеската калиграфија во тоа време, почнувајќи некаде од 5000 години пред наша ера, они фактички цела таа калиграфија е имат направено со македонски букви, со македонска азбука. Меѓутоа сега они ги памтат зборовите. Значи, тоа што е завршено, а не тоа што постепено се пишува. Значи, ние можеме да напишеме денес. И сега не памтиме како се пишува, туку памтиме како е напишан зборот денес, или утре, или што му знам, народ, или денес бевме, и така натаму. Сега тоа малко јас импровизирам, меѓутоа за да стане појасно. Јас тоа немаше никогаш да го дознам, ако на интернет не најдов еден прилог кај што е насловен под кинеска калиграфија. И буквално секоја белега од четката што ја остава тој калиграф, ги имам снимено за да можам да го воспоставам континуитетот на тоа пишување. Значи, тоа е фактички еден
едно пишување постепено, меѓутоа кај што се меморира завршетокот. Така. Со подсврсти појак потек, нели? Винјета. Така, винјетата, да. Па, добро, винјета може и така да се каже, меѓутоа... Да се вратиме на тоа македонско царство и на тој македонизам. Некако тие амбиции да се спроведат различните сваќања за владење со правото, не со владење на светот, нели? Иако Александар рече, а светот го освојувам за македонците, тоа не е во буквална смисла да ние сега се поставиме како владетели, а сите народи да ни бидат робови, затоа што он тоа го покажа со, во пракса, кога дошол на една територија, кај што си имале своја кралица, он неѓе ја нарекол мајко, ја оставил да кралува таму или да царува, ако била царица, главно да се признае врховната власт, зошто? За да може да се шири тој македонизам, за да може да се сближат тие народи и многумина, како што првиот адмирал на Александар Македонски во своите дневници има напишено индиците не го познаваат писмото. Кога се спуштале по Инд, се до Индискиот океан, тие белешки што они ги правеле, останале како дневници и благодарејќи нели на Калистен и после сите тие други што ги воделе дневниците, а благодарејќи на Птолемеј, кој полубрат фактички му бил на Александар, он, кога сите брзале, нели, кој богатство, кој друго, кој трето, кој територија, фактички ги собрал дневниците и кога стана македонски цар на Птолемејската династија во Египет, затоа што сите тие четири големи царства и вкупно некаде според едни податоци што можев да ги соберам околу 10 или 12 кралства и царства помали, што се отцепиле или комуницирале пак меѓу себе, али сите си имале некоја автономија во владењето. Значи, ако имаме ние федерација, ако имаме конфедерација, ако имаме царства, па имаме соработка, па имаме сојузи на држави, еден вид, како сега што се случува, се распад на Југославија, поминале и наетите, војните, се уништиле, што се уништиле државите, и сега гледа дека не може тоа така вечно да трае, пак ние сме од иста крв, од иста ген, затоа што рековме, во Македонија луѓето одат горди, исправени. И не бараме некој да ни дозволи да кажуваме дека Македонија е наша, дека Александар е македонски, дека и војнот друго сакам да кажам, треба дека да се вика Александар. Дека ние одиме исправени и газиме по ова наша сигурно македонска земја најмалку 600.000 години врз основа на черепот што е пронајден во пештерата Црвени стени на Халкидик, а денес, ене, јас овде като тоа не го измислувам, току ене, грците зелеја прекрстиле Петралона, населиле тамо околу 1000 маджири и сега вика дека тоа е културата на маджирите кои се доселени 1928 година. Има интересни податоци во интернет, баш начекав истражувања на руски истражувачи во Централна Азија и истражувањето што се направени во Пенџаб и на дел од Индија, затоа што таму во времето на Селевк се до први, втори век наша ера постоеше Македонско царство. И интересни се сега истражувањето што се направени, бидејќи грците секаде пишуваат, па и Европа, дека наводно тоа било некое грчко-индиско царство, отишле по пат на ДНК да направат истражување и дошле до фрапантни заклучоци, податоци, дека нема ни 1% грчка крв кај индиците. И сега авторот на текстот си го постави прашањето. Вика, ако нема ни 1% грчка крв, тогаш
Чие беше царството? Вика, во војската на Александар Македонски имало македонци, имало илирци, имало тракици, нели, имало от, тесалици и така натам. Ама ние која зборуваме сега за тесалици, за илири, за тоа се македонски племени, исто како сега да кажеме ние кумановци, скопјани, невелешани, костурчани, солунјани и така натам. Нели? Значи, овие сите работи кои што може би во подоснежните периоди со фалсификатите што се направени, се преобразени и сега многу наши истражувачи кои немат постари репери, не можат ова едноставна работа да ја сватат и во поновите изданија што ги имат на своите книги или некои настапи на одредени телевизии, не ќе сега да ги цитирам, од оправдани причини, нели? Така. Секојаш викат дека наводно пелазгите најстар народ во светот. Зошто? Па прочитал некаде. А не си го поставува прашањето. Тој извор, кај што тој го прочитал, дали е тоа промакедонски или антимакедонски? И антимакедонски. Замислете, после 2000 години, сите овие антимакедонски написи, книги и друго, трето, сета ова политика која и Европската унија, па до некаде, од, не викам за сите држави на Европска унија, мега тоа е официално, се викате дека придавката македонски намерно или ја запоставили. Не, они тоа намерно го прават, за да предизвикат револт кај македонскиот народ, ама ние сме сепак луѓе со многу стар ген. Значи, ако е само врз податоците од пештерата Црвени стени, најмалку нашиот ген е 600.000 години. Так. А ако се земе пошироко на македонскиот полуостров, најмалку со ген од 2.400.000 години. А некои до прва сега, 13-та година, ќе слават 100 години државност. Па ни вика дека се автентичен народ. Не, автентичен народ на македонскиот полуостров, во Европа и на дел од Азија и Африка биле македонците. Врз основа на артефактите. Значи, најмалку со 100.000 години. Меѓутоа, ене во Кенија нашле таму остатоци со 8.500.000 години. Е, сега, антрополозите викат наводно, не биле овака развиени како нас, друго, трето, за создавањето на светот тргнале од 500.000, па стигнале на 2-2.5 милијарди, па стигнале на 3.5, па на 5 милијарди, па на 10 милијарди, на 18 милијарди. Так. Еден врвен научник на Руската академија на науки, на крај, кога виде какви се тези и теории има наводно за создавањето на космосот, он вика, од секогаш така било. Така е. Оцекуваш така било. На 5 минути сме до 1 часот, драги мои господја Маркус и господине Илјов. Значи, во изминативе, колку минути ќе дојдат, значи, 2.5 часа разговараме со вас, е задоволство да се биде навистина во студиото. Многу малку музика слушнахме, многу малку македонска песна, меѓутоа говорот, македонскиот говор се слушна. Секаде каде што има македонци, ние имаме слушатели, имаме повратни информации од луѓе кои што ја следат оваа наша програма преку сателит. И се надевам дека им беше задоволство да чујат со љубов се говореше вечерва за Македонија. Со вас, господја Маркус, на вистина има за многу работи да се зборува. Вие сте на вистина плоден творец. Пишувате, значи, најново ви беше за царот Александар Македонски. Последни изданија кои би се само да најавите, за што би можеле во некоја наредна емисија да проговориме специјално, значи да дојдете поединечно вашето последно творештво да го изанализираме. Јас накратко само би кажала дека кои се тоа моите книги. За некаде од 2004 година почнав интензивно, секоја година по 2-3 пред две години, пет наеднаш, некои години за до... Ќе може ли конечно да се види едно убаво издание за Александар Македонски, бидејќи најмногу време со љубов пишувате токму за него? Првата мала книга беше «Потрагите на античките македонци».
Тука сака да покажам каде све оставиле траги, дека сите светски чуда, кои што ги спомнуваат, тие македонци ги направиле. Спомнуваат светско чудо, а не кажуваат од каде, кога е, од кое време и така натаму. Али и се останало. Потоа има македонски древни вредности. Јас тргнав со анализа на Илијада и Одисеја, обични работи. Како се жнее житото, како се бее, како се бери лозјето, како летаат птиците. То. Се тоа што го има во Македонија денеска, од секој град на 10 на 15 километри во селата, се одржува, значи, повеќе од 3000 години. Укажувањето на тоа треба да засекне таа асоциација дека македонците се во Илијада, не некој друг народ, никакви грци, никакви данајци, никакви елини, не знам како се нарекуваат. Потоа имав поеми за македонските цареви, од нив најубава за крали Марко, за Клеопатра. Имам уште необјавено, Брут ми е така една од омилените личности. Потоа напишав, беше фелтони Македонија на македонците, едни жестоки написи направи за време на 2001 година, укажувајќи на што се, како е загадена Македонија, како е изрембана по патишта, по све останало, али најдов сила и го собрав тоа во една од книгите. Потоа напиша Филип II, па две изданија, зашто за Филип повеќе спонзор на сите мои книги е Жан Митрев. Кардиохирургијата ме помага и никој друг, а Министерството сега на конкурс за откуп на книги или за издавање со години ме замрзнале. Не ми дале ни еден динар од страна на државата, на мојот народ, на моите институции, на моите министерства. Немам сознание како да се грци. Така, во наводници. Како да се грци. Многу значајна беше книгата «Македонската древна медицина». Во неја, таја... До тука некаде, мислам дека и последниот пат, кога бевте гостин во студиото, до македонската древна медицина, цинам дека стасавме. Направена и репортажа, едно пет години ставно е репризират, и таја и репортажата за македонските древни театри, исто така книга од 2004 година. После напишав, беше си биле приказни за Македон и македонците, су многу убави илустрации. Сега Жан Митрев направи прекрасна книга, јас му сум и рецензент, ја видиме наскоро. Напишав за Аристотел. За Аристотел има впишувано во другите книги од животот, од филозофија, од класификација, од систематизацијата на науките, од неговиот личен живот како син на доктор и самиот лекар, кој што е учител на Александар и Александар, кој што по неговите стапки сам си ги лечил во улиците и така натаму. Родословието ме интересираше за да го побием тоа дека Аристотел бил грк. И тоа македонци и на факултетот тоа го предаваат. Ми викаат студенти, многу од професорите вика, да не сте ги читале книгите на Ангелина Маркус, те не се докажани. И нема фуснути. Јас нарочно давам коментари од каде е, што е најден тој факт, али ако напишам фуснота, ќе кажам дека тоа е грчко. Јас не ќам тоа да го повторувам. И затоа моите книги немале научна апаратура, али тие имаат вистина за македонците. После, случајно, дојде тоа е многу брза и многу значајна книга, Алкомена, Древен град на македонски, не, Алкомена, тоа е Бучин. Тоа Алкомена, Хераклеја, Филип ја изградил. Филип изградил многу градови. Хераклеја, Стибера, Алкомена, Пелагонија, Хискана, сите тие градови, Лихнида, нека кажуваат дека тоа е Илирско, а сите ископини таму се од Филип. Так. И тврдините се знае тој стил како се градени, тие се градови исти, на исти начин како распослана Хламида, триаголна. Потоа
напишав за исхраната на древните македонци, што се носило во фалангата, што јаделе, што спремале стари древни рецепти, што е под небјето. Отидов, тргнав едноставно. Сите музеи, кај ќе купниш секаде грнци, танјери, чупови, сето тоа. Зошто? За храна служеле. Значи, кога толку много имале садови, тоа значи тие луѓе се здрави. Тоа е здрав народ. Фалангата е многу обучена, многу здрава, многу силна. Тоа е војската секогаш. Не може да оди војска кој што е некој болен, кој што е ранет, кој што е како што сакаат да покажат. Во тие народи што смета дека произлегле во Азија од Александар, тоа се болните за останати кои што не можеле да се вратат од војската. Па тие останале таму и создале некоја потомство. Ако биле толку болни, ранети, неспособни, немале да, не можели тие да создадат народ. Така. Со милиони веќе броен. Имам македонските древниковани пари, јас кажав нешто така, за нив. Потоа напишав ксантика, древномакедонските празнувања, празникот на фаланката на народот со Мартинки, со светлина, тоа е празнување на почетокот. Еве, сега напишав за за Персеј книга, напишав и други, имам напишано и четири книги за од поезија, тоа тој генот на Шуплиновци. Така, како, останал во вас. Како е, така, ја наследувам така, сестра ми Евгенија, како една така, новинарка во Охрид, после еден настап по тоа, се заврти и рече, тоа е вели една интелектуална империја на која стои припаѓа Ангелина. Така. И ова наша, значи, вечерешна дружба, можеме да ја завршиме уште со една најава од господин Васил Лилјов, а во друга прилика сигурно дека ќе имаме што уште со вас да се проговори поединечно, нели, како гости и соговорници во моето студио. Дај добро е заедно, се на дополнување. Така. Како заклучок, како може е да моја колумна што имав напишено под наслов «Најстори сведоќство за македонската писмена традиција». Во стручната и научната литература се уште владие убедувањето дека така наречените индоевропски јазици се фамилија на јазици што ги зборуваат најголем број луѓе и што се зборуваат во поголемиот дел на Европа и областите населени со европејци и во поголемиот дел на Југозападна и Јужна Азија. Веројатно заради незнаење, невистини, упорно се тврди дека така наречените индоевропски јазици наводно потекнуваат од непотврден јазик кој наводно се говорел пред повеќе од 5000 години во степските области северно Црно море и дека наводно тој се поделил на многу убројни диалекти до 3000 година пред наша ера. Меѓутоа, најновите дешифрирања на надписи од артефакти на палеолитската преисторија на македонската писмена традиција околу 100.000 години пред наша ера, 75.000 години пред наша ера, 40.000-30.000 години пред наша ера, 19.000-14.000 години пред наша ера или 15.000-11.000 години пред наша ера, ја збогатуваат фактографијата на археолошката лингвистика и го утврдуваат најстариот македонски јазик на македонската зетска заедница како прајазик кој се говорел на територијата на Великата Зета Македонија од Атлантскиот океан до Урал и од Балтичкото море до северноафриканските простори или со новите истражувања се до
пештерата Бломбо, значи до најјужниот дел на Јужна Африка. Теоријата за така наречените индоевропски јазици ќе мора да претрпи ревидирање. Континуитетот на македонската јазична традиција потврдува дека најстариот јазик, т.е. протојазик, кој се зборувал во големата или великата зета Македонија, бил палеолитскиот, мезолитскиот, неолитскиот и енеолитскиот македонски јазик. Според македонската археолошка лингвистика, можат да се утврдат и древни наречја, кои имат одредени препознатливи разлики во однос на најстарата фаза од македонскиот преисториски кодифициран јазик, вклучувајќи и некои примери на субстратни појави или кај некои населенија и подоцнежни субстратни субстрати, туѓојазични влијанија. Но веќе е непобитен фактот дека најстар протојазик на светот е палеолитскиот македонски јазик и тој е прајазик за сите денес така наречени индоевропски, палеобалкански, словенски и така натаму јазици. Во целокупниот еволутивен процес, древните македонски племиња во времето на палеолитот имале заедничка митологија во која е осведочена доминацијата на култот на богот на сонцето Ил, Иле и космосот и на култот на Ма, големата мајка Божица. Имале заеднички јазик и заедничка говорна територија. Имале најстаро обштествено уредување во облик на зетување во рамките на великата зета Македонија. Имале заедничко име, заедничко македонско фонетско писмо, одделни македонски зетови писари и висок степен на македонска култура во рамките на еволутивниот процес на најстарата фаза на македонската цивилизација од Магдален до Мамонтова и Курја на Урал. Најстарото име на континентот Европа било Македонија или Зета Македонија и тоа најмалку од периодот на таа од некои така наречена Магдаленска култура 15.000 8.000 години пред наша ера, која во науката се смета за култура на доцниот палеолит и која со археолошки истражувања е осведочена на територијата на денешна Франција, Шпанија, Швајцарија, Белгија, Германија во преисторискиот временски интервал од 15.000 до 8.000 години пред наша ера, додека во поширок контекст таа ја опфаќа завршната етапа на развитокот на доцно палеолитската култура на целокупната европска призаледена област од Пиренеите до Урал, а со подоснежни истражувања веројатно и до Тихиот океан. Така нареченото магдаленско население, а фактички населението на дел од македонските племиња на великата зета Македонија, т.е. дел од најдревните македонци, оставило извонредна уметност и писменост на предмети од коска и камен. Во сведоштвата преовладуваат разновидни сечила, дупчалки, стругалки од кремен. Особено се истакнуваат врежани представи на рогови и коски, скулптури од рогови на ирвас, најстари надписи на ребра и заби од мамунт, како и други представи на пештерски ѕидови и тавани, а исто така на живеалишта од коска и животински кожи. На целокупната наведена територија на великата зета Македонија е регистриран ист систем на пишување, т.е. исто македонско писмо. Тоа е символичен фонетски систем, што се користел
за обележување на елементите на најстарата фаза од развитокот на македонскиот говорен и писмен јазик, како што се гласовите, интерпункциските знаци, броевите и така натаму на палеолитскиот македонски јазик. Тој е прајазик за сите така наречени индоевропски јазици, а одделно и на сите така наречени словенски јазици, и кои фактички на карпи, облутоци, коскени артефакти, жезли, надгробни споменици и така натаму го фиксира говорниот и стандартниот писмен јазик на македонците од времето на палеолитот, мезолитот, неолитот и подоснежните периоди од најстарата во Европа и во светот македонска писмена традиција со континуитет на траење не само од 21.000 години, туку и со апсолутна хронологија од околу 40.000 години во Европа, а во Африка, рековме, со 100.000 години и со 75.000 години пред наша ера. Сведоштвата на македонската цивилизација за македонското општество на македонските племиња, за македонскиот јазик како службен јазик на великата зета Македонија и како уникатна особина на човековиот род, за македонците како основачи и осмислувачи на најстарото организирано општество и на најстариот осмислен официјален систем на пишување во светот, кој е предок на сите денешни азбуки со сведоштво за најстар идентитет на човечка заедница во регистрирано најстаро име на територија, која се идентификува со името Македонија, и на индивидуи и јазик кои се идентификуваат со придавката македонски, внесуваат радикална поправка во вековните заблуди на плејада научници и науки во Европа и во светот. Македонија и македонците треба да се горди што така се викаат најмалку 77.000 години со податоците од Африка и 17.000 години со податоците во Европа, бидејќи ги имаат најстарите имиња на преобразливиот заеднички македонски свет, на македонската цивилизација која има посведочен континуитет на македонска писмена традиција најмалку од 100.000 години пред наш.